тука сме со вас, но да излеземе на дебати и со експертската јавност, бидејќи носиме одговорност тоа да биде како што треба и да, значи, да го издискутираме, не е само ние што мислиме, туку и да се издебатира пред да влезат законските решенија. Инаку, кога зборувам за отвореност на податоците, мислам дека е тоа многу важно и, на пример, еве, за, на пример, кај персонален данок на доход, едно од битните прашања е да се добија распоред на граѓаните според нивниот доход. Тоа никогаш до сега УJP не го објавило. Нели, обично имало приказна за некои еден-двајца најбогати колку пари имале, ама немало, нормални земји тоа го објавуваат. Сега моето, едно од, може не основно, ама некој од првите барања до директорот на УJP ќе биде тие распореди да бидат јавно достапни. Значи, новинарите, академска заедница, професионалци, институции да може да ги гледаат. Практично да видиме што се случува со дистрибуцијата на доходот внатре. А кој ќе биде директор на УJP, дали може да не откриете? Тоа е едно прашање. И друго, има во програмата и некои промени кај придонесите. Веќе меѓу фирмите се шири некој страв дека е можно да се зголемат стапките на придонеси. Значи, јас апсолутно тврдам дека такво нешто не постои. Значи, тоа е практично на собраниската седница кога не бираа, гледам дека сегашната опозиција инсистираше на тоа, но тоа никаде не го пишува, нити нашите размислувања се во таа насока. Значи, остануваат придонесите, ќе останат? Апсолутно да. Јас ќе направам се да одиме со прво. Значи, на Македонија, еве, веќе и разговаравме и со Светска банка, мислам дека ќе треба една сериозна анализа за долгорочни реформи во пензискиот систем, но на краток рок мислам дека никој не смее да брза со такви промени. Од аспект на тоа Министерство за финансии, како го шаќа? Дали веќе разгледувате кој има се право на потпис на службен буџет на презентација, имате ли ограничување? И ова е важно прашање. Мислам дека јас еве најискрено ќе ви кажам, значи, доаѓам секој ден, бидејќи стварно блиску живеам, не сум многу далеку од тука, но доаѓам пешки на работа, но и сум запрепастен колку возила биле доделени на поранешни функционери. Така да, мислам дека и во институциите реформите, значи, кога зборуваме за кратења, значи, треба да бидат направени во таа насока. Кратења на тој комодитет и луксуз на власта. Дури вчера знам дека имавме некои прашања за слободен пристап до информација, дозволив да новинари да добијат таков пристап. Мислам дека и јавноста ако прави притисок, дека тоа ќе биде добро за земјата и ќе биде добро за јавните финансии. Ова е од едниот агол. А ако ме прашувате од другиот, дали мислите дека од економски, мислам, ако мислевте и за тоа, еве, чисто ќе ви одговорам. Дали мислите дека од економска некоја замрзната ситуација, како ние што сме, може да се излезе со кратење на вкупната големина на буџетот? Ја мислам дека не може. Дали во Министерството за финансии имате веќе предвидено средства за исплата на побарување од страна на компаниите кои што вршат услужни дејности на државни институции или јавни институции? И дали имате тие податоци? Рековте дека зборувавте со мониторинг, отприлика бизнисмените може да ги добијат и тие средства покрај повратокот на ДДВ. Тоа се сите оние фактури кои што доаѓаат за разноразни услуги од типот на, не знам, градба на некакви споменици и така натаму, до завршување на достава до храна и останати работи по затворите улици. Јас ќе го проверам тоа, но еве денеска пред да дојдам тука, значи, видов дека практично немаме некои иницирани налози. Така да, тоа може би е некаде на друго место заглавено, не е во финансии. Дали до крајот на месецот има аукција од милијарда и пол денари, дали овие аукции ќе се одржат покрај препораките да не се одржат и дали планирате да се намали задолжувањето по однос на државни хартии од вредност, односно да не се повлекуваат нови средства од странство? Па сега, ја тоа прееска го одговарав. Значи, мислам дека ние ќе ја задржиме динамиката на таа е до јуни, сега веќе правиме планови како да продолжиме натаму, но сега тоа треба да правите разлика дека во моментов практично постои во финансискиот сектор еден вишок на ликвидност кој што тој не е внесен во економијата. Сега ние размислуваме, значи, ако тоа домашно задолжување ние се фокусираме на него, значи преку него ќе обезбедиме многу пониски каматни стапки, но исто така сега ќе треба и ние да донесеме одлука и анализа кое е тоа оптимално ниво, кое што тоа можеби не треба да биде целото, туку пониско, значи кое што нема да предизвика crowding out, значи нешто да им оставиме и на компаниите за да има многу повеќе движење во економијата. Што доколку има еден поголем интерес кај банките за државни записи, дали би запишале повеќе или пак би го ограничиле? Па, ќе зависи од нашата одлука. Иначе, треба да знаете дека, еве, на аукцијата во вторникот имаше четири и пол пати поголем интерес за обврзницата на државата од тоа што беше предвидено. Така да, тоа е добро. Значи, тоа е добро за економијата и практично за состојбата. Јас ќе се обидам, значи, преку овакво отварање на транспарентност, преку многу повеќе чекори, значи, да ја стабилизираме вербата во институциите. Тоа ќе биде добро. Бидејќи на крај, тоа ќе се рефлектира во цената која што, бидејќи ова не е институција, на пример, на некого, туку ова се финансира со пари на даночни обврзници, цената која што ќе ја плаќаат даночните обврзници ќе биде пониска ако успееме да направиме реформи, ако го зголемиме кредибилитетот на институциите, значи тоа ќе биде добро за сите. Само уште една работа, министер. Спомнавте оптимизам постои кај меѓународни финансиски институции, банки. Има ли некакви преговори, можеби на таков начин да се обезбеди некое поевтино кредитирање? И некоја нова соработка со тие институции, Да, дали во тој правец наспротив на домашниот пазар, бидејќи знаеме каква е катастрофална ситуацијата сега и дали во тој правец нешто под Значи, кога видите оптимизам, дали Да, значи, јас сум среќен бидејќи, еве, при разговорите со нас, значи, тие има исклучителна позитивност, енергија, практично да дадат поддршка за реформи. Значи, поддршка на различни начини, преку технички помош, преку други начини на поддршка, и тоа е добро. Значи, ние ќе размислиме што ни треба, но ја клучно, кое што мислам и го кажував е дека ако се решиме на некој таков чекор, ќе биде да немаме некои онакви тврди ограничувања, бидејќи тврди ограничувања и сериозни кратења нема да и донесат добро на економијата. Министре, јас пак околу почетното прашање. Дали може да ми разјасните вака околу бројките? Значи, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, пред да дојдете вие на позиција, кажа дека ви остава полна каса од 130 милиони евра. Сега вие тврдите дека има 6 милиони евра. Може ли некако да ми објасните каде е енигмата? Значи, прво, јас ви кажувам дека на буџетската сметка има, значи, сега има, различна е состојбата, ама на 31.5., значи, бројката која што ви ја кажувам е таа, и сега вие судите дали е голема или мала. На буџетската сметка, значи, она што сервисира, 400 милиони денари. А истовремено, значи, на девизната сметка имаше, и тие стојат сѐ уште, бидејќи тие ние не сакаме да ги употребуваме за сервисирање на домашни обврски, значи, има 209 милиони евра. Тие пари, значи, според проекциите на Министерството, ќе бидат употребени, бидејќи веќе се претходната влада превземала обврски, и, значи, сите пари што стојат на девизната сметка ќе бидат употребени за сервисирање на долговите до крајот на годината. Во јануари 2019 година, значи, од направени поранешни задолжувања, ќе ни дојдат некои 90 милиони евра. Но јас ви велам дека сега, еве, сме во позиција да донесуваме одлуки. Главно нешто е што треба да направиме, ако го гледавте вчера извештајот на овие, на кредит агенциите, тие зборуваат за фискалната стратегија. Значи, ние мора од денеска да се поставиме и да размислуваме нашите чекори да бидат не само да ги решиме до крајот на годината или не само да ја решиме јануари 2018, туку да гледаме подолгорочно. Значи, сега да направиме чекори кои што ќе започнат. Значи, ние добиваме огромен товар на база на задолжување во 2020 и 2021 година. Но сега ќе мора да почнеме да размислуваме да ги решаваме и тие години, бидејќи времето ќе помине. Значи, не смееме да бидеме неодговорни, да имаме само политики на краток рок. Така се случуваше пречесто, преку брзи избори се мислеше само на краток рок, затоа долгиот се изгуби. Значи, се што ќе направиме, ќе правиме да го решава и долгиот рок. Како дојдовте до заклучок дека јавниот долг е поголем, станува веќе 50% од БДП, и дали тоа значи дека треба да се сомневаме во релевантноста на сите податоци што се досега објавени на Министерството за финансии? Заради тоа што официјално стои дека е 46% од БДП. Дали е тоа со проценетата вредност на бруто домашниот производ, кој што се шпекулираше дека на тој начин се прикажува помал удел на долгот во однос на БДП? Или можеби станува збор за некои други долгови кои што не се евидентирани? Значи, мислам дека за вистинската бројка ќе можеме да зборуваме од кога ќе заврши периодот на утврдување колку се arrears во економијата и дека тоа е најправилното. Но факт е дека низ сите овие години, значи, низ сите овие години, од 2008 до сега, јавниот долг сериозно е зголемен. Значи, тоа е главно. Сега, еве, ние имавме, на почетокот, мислам, ви зборував дека постои тука работна група која 2-3 години работела на Public Finance Management реформа, но толку само работела, нема никакви промени. Ние направивме притисок од старт да се состане, да видиме. И сега, едно од главните работи е, тие велат, треба да поставите таргети, значи, различни таргети, можеби да размислувате за фискални правила. Значи, таргети, на пример, порано постоеле, потоа со значаен раст на задолжувањето биле отстранети, но сега ние ќе направиме се да се постави ред, да се постави правила, да се постават правила и јавноста да биде на време информирана. Министре, имаше долго време, долг период има проблеми со финансиската стабилност на општините. Дали се планира некаква дополнителна децентрализација во финансиите во овој сектор? Па јас веќе кажав, значи, една од фазите на оваа процена на долгови, на пример, е да се утврди колку се тие во општините. Иначе, и во програмата на владата стои дека ние мислиме да продолжиме со децентрализација на процесот на децентрализација, но тој зависи од состојбите кои што се во јавните финансии. Очигледно бројките сите ги интересираат институциите, дадовте некој рок до кога би требало да ги достават тие информации за колку имаат они доспеано неплатени и така натаму, затоа што претпоставувам, не знам сега колкав е вкупниот број на институции, тоа би можело да се завлече подолго време ако не постои некој рок до кога што би требало да ги достават тие Excel табели што рековте. Да, дадовме брзи рокови, значи дадовме да, значи првата линија да ги доставува веќе наредната недела, но тие ќе мора да се проверуваат, бидејќи и порано Министерството за финансии, но има во неколку фази, на пример, за општините и за јавните претпријатија ќе дојдат втори и трети фази, втора и трета фаза кои што зависат од капацитетот на администрацијата. Но ви велам, и до сега се обидувале да прават проценка, но таа била пополнувана, сега ќе видиме дали точно или не, но сега на вистина, еве, ја лично правам притисок и по другите министри да многу внимание да посвети на ова. Министре, согласно ова, кога очекувате дека имате првите реални податоци за состојбите во економијата врз основа на овие податоци што ги имате, сите релевантни податоци што ве интересираат, бидејќи практично вие сега не знаете на што сте, бидејќи ги немате сите потребни податоци? Од тој аспект, кога очекувате реално, колку време да имате еден увид во таа состојба? Па јас мислам дека и се правам, значи да го запазиме оној рок кој што го пишува во програмата за работа на владата. Значи, ние практично тамо велевме дека во првите 100 дена тоа ќе биде утврдено, ја правам се да биде многу побрзо. Но ви велам, значи, сега покрај тоа, значи, правиме и други работи. Значи, сакаме да мислам дека е битна и вие би требало да ги пренесете оние позитивни сигнали кои што ги даваме во економијата. Бидејќи за економските агенти ги движат и тие позитивни сигнали. Ова откочување, одблокирање на поврат на ДДВ, значи, би требало да ја раздвижиме економијата. Бидејќи јас сум уверен, еве, во контакти со сите што ги имав, дека јас сум свесен дека носиме огромен товар, но дека ќе можеме да ја избуткаме работата. Има многу проблеми, значи, но сепак во Министерството за финансии постојат професионалци кои што ќе можат да ги доведат во ред. Значи, професионалци, експерти кои што работеле на голем дел на години со различни влади, значи, и тоа е добро. Такви треба да бидат институциите. И сега ја гледам дека би сакал и да спомнам, значи, еве, заедно со мене во мојот тим дојде и Бранимир Јовановиќ, знам дека и пишува некои медиуми за него. Ја би сакал да кажам дека секоја институција во Македонија треба да се гордее кога некој со докторат од Рим, со постдипломски од Британија, ќе се реши да влезе, значи да се бори. Бидејќи Бранимир сигурно многу полесно би му било да биде истражувач и да има комодитет. Добро знаеме што поминавме овие први 7 дена, значи колку време посветивме, така да мислам дека јавноста треба да го почитува тоа. Ја би бил најсреќен ако можам уште едно 10 луѓе, 15, со докторати од надвор да може да дојдат во финансии да работат. Само така македонските институции ќе одат напред. Јас ви кажав, значи, моите ставови беа, и добро е тоа што луѓето од секторот Трезор го, значи, знаете што ми е мене целта? Значи, Трезорот во Министерството за финансии да функционира технички. Практично министерот за финансии да нема никаква одлука дали нешто ќе помине или не, туку секој налог што ќе дојде да си помине низ Трезорот, како кога носите налог во банка ви поминува за ден-два. Значи, целото мое настојување тука ќе биде да дојдеме до таква состојба. Во моментов, значи, тоа и странски институции пишувале, можеби има некој проблем со проекции, но од аспект на политичко размислување, на волја, на економски намери, ќе направам се тоа да го направиме. Значи, затоа субвенциите во земјоделството од значителен обем беа пуштени, мислам, во понеделникот. Првиот или вториот ден, работен ден, беа пуштени. Значаен износ на субвенции. Логиката беше дека ако тоа се за ситни земјоделци, луѓе кои што ќе ги употребат, било да докупат, било нешто за дома да купат, да докупат нешто за тоа што го работат, некој материјал, тоа ќе биде добро. Ќе почне да ја врти економијата и дека ние не треба да ги кочиме во тоа. А тоа пак ќе се врати преку даноци, преку ДДВ, преку некои други приливи и ќе биде добро за сите. Мислам, проекцијата во буџетот е некаде 5 милиарди и нешто. Ние исплативме денари, да. Сега ние исплативме, не ме фаќате за збор, но голем дел од нив. Голем дел. Не, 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 тоа не зависи од нас. Значи, тоа апсолутно не зависи од Министерството за финансии. Тоа зависи од платежната, практично од земјоделство зависи и сега тоа е клучно. Значи, тука во Трезорот гледаат практично тоа што е дојдено до финансии, иницирани налози. Значи, ние првиот ден кога влеговме тука, тоа што го добивме како, значи, нешто што се собирало, мислам, од 17 мај до крајот на месецот, изнесуваше 2 милиарди и, мислам, 140 милиони денари. Пропуштивме, согласно со проекцијата, пропуштивме нешто првите денови и денес ќе биде другото исплатено, така да нема да има иницирани налози кои што стојат. Апсолутно. Сега вие велите дека ќе го враќате ДДВ Значи, видете, апсолутно, тоа успорување на плаќањето на ДДВ го прави тоа што го објаснува премиерот, бидејќи некоја фирма, значи фирмите, добро знаеме, се размислуваат дали ќе даат фактура, бидејќи треба да го платат ДДВ-то, а потоа не се сигурни колку ќе биде доцнењето од страна на државата. Значи, една од придобивките е и тоа. Значи, ако се убрза процесот, тогаш тие многу помалку би размислувале да, значи, ќе сакаат да фактурираат и ќе биде добро, значи, ќе имаме поголем, она преска што ви го кажува, бруто ДДВ. Исто има некои информации дека последните 7 дена пред вие да се дојдете на Министерството, се имат исплатено повраток на ДДВ за фирмите и некои долгови кои ги имале за фирмите кои биле ангажирани за работа. Колку е точната информација, колкава сума се? Јас стварно не сум фокусиран на она, на фирми. Значи, знам дека според податоците што ги видов, во мај е исплатен поврат на ДДВ некаде милиарда и нешто денари, а ви кажувам дека ние во првата недела исплативме, значи, во првата недела ќе исплатиме скоро двојното. Значи, првите упатства, секторот за буџет, значи, почна да работи на ребалансот. Првите упатства што ги добија, значи, главната насока, сега и немавме многу денови, но веднаш стартувавме, се да практично да исчистат све што се неефикасни трошења. Мислам дека тоа е паметна постапка за правење на ребаланс, неефикасни трошења и ќе видиме колкав простор ќе ни остане. Но ја преземам обврска за некои од клучни, на пример, минимална плата, да има обавезно место во ребалансот на буџетот. Иако ја, еве, на старт кога зборувавме и барав, ајде повеќе да создадеме простор за капитални инвестиции, но и ме предупредуваат луѓето тука дека дури и да ставиме, да речеме, да имаме волја да ставиме, кај капиталните е прашање дали може да имате тендер и тоа. Заради тоа, еве, сакам да бидеме чисти пред јавноста дека ние ќе направиме се, значи да исчистиме ефикасноста секаде каде што можеме да додадеме капитални инвестиции, но за ребалансот сигурно ќе имаме constraints, ограничувања. Спомнавте неефикасни трошења, може да ни откриете што значи како кога дојдовте тие непродуктивни трошоци, оти премиерот Заев спомна нешто дека се планирало исплата од Трезор за фасади, за некои невладини здруженија. Дека тоа било спречено. Да, но треба да знаете дека Министерството за финансии практично нема ингеренции за да практично да спречува, а тоа е на база на, значи, буџетски корисник, налог кој што мислам дека го вратил повторно кај себе налогот. Дали за намалување на јавниот долг мислите да примените некои мерки како земји од соседството, за намалување на платите на јавната администрација или Црна Гора што направи со зголемување на ДДВ-то на 21%, дали на тој начин ќе видите заштедење? Не, апсолутно. Значи, ја не мислам дека, ја толку време зборував за раст на платите, значи, апсолутно последно нешто што ќе ми текне е да мислам дека платите треба да се намалуваат. Ви дадов и пример, значи, ја изборував со луѓе од тука, значи, во Министерство за финансии, значи, ова е носечка институција, значи, тие дури, ја мислам, имаат и стварно ниски плати. И дека имаат преголема одговорност, и дека последно нешто, значи, нема ни да помислам да се намалуваат платите. Исто така, мислам дека ние, Македонија има простор да се направи, ако веќе прашувате, сериозна даночна реформа, но во други делови. Еве ви кажав во кој, значи, поправедно оданочување на доход, значи, може и некои други области, кај имоти. Значи, во програмата на владата стои јасно дека во почетниот период заради стабилности на економските субјекти не планираме да правиме промени, иако еве, знам дека Бранимир доста разгледува тоа, значи, би требало јавноста да има и анализи и тоа дали може некои други работи, но на почетокот економските субјекти треба да си бидат на чисто дека дури сите промени во кај даноците што ќе ги направиме, ќе гледаме да не бидат наше мислење, само туку да ги отвараме, да бидат дебатирани, дискутирани, со цел да го избереме тоа што е најдобро за оваа земја. Бидејќи тие прашања за даноците се многу важни, значи, и би требало да бидат отварани, многу поважни од она што со години го слушавме, дека само нискиот данок, само што помали даноци, тоа е подобро, што е апсолутно погрешно, бидејќи како ќе имаме добро образование, добро здравство, како ќе можеме да правиме патишта, ако продолжиме со истата приказна дека само ниските даноци се добри.